имавме на лице место второлинговско вклучување за нашите Марија и Наум. Се надевам дека ќе се јави од Собраќајница, каде што ќе ни покаже како изгледа градот Скопје ова утро, овој 14 ноември. Марија, добро утро. Добро утро, Кате. Лоцирани сме ова утро на една од најфреквентните крстосници, односно една од крстосниците, каде што секогаш има голема фреквенција и голем број на возила. Но ова линковско вклучување ќе го започнам со информацијата дека Скопје и денеска ќе биде под посебен сообраќаен режим, како резултат на бугарската делегација, односно посетата на председателот на Народното собрание на Бугарија. Не е потенцирано точно на кои крстосници и улици ќе биде тој посебен сообраќаен режим. Наведено е дека ќе биде во централното градско подрачје. Не е причината таа заради која што застанавме токму тука на ова крстосница, чисто да се потенцира и секако со оглед на тоа дека овој сообраќаен режим ќе се спроведе нели денеска низ централното градско подрачје. Секако од МВР апелираат и да се почитуваат сите оние наред на полицијските службеници за да имам, односно да имам почитување на сообраќајните правила и прописи и да не се нарушува јавниот ред и мир, односно сообраќајот да тече без никаков проблем. Крстосницата кај Соборната црква, верувам, не мора всушност јас многу да зборувам со оглед на тоа дека може да се видат голем број на возила. Моја предпоставка е дека повеќе возила има од страната на булеварот Партизански одреди, односно од самиот почеток се упатуваат кон спротивната страна на крстосницата, но општо земено имаме голем број на возила на оваа крстосница. Исто така, поголем број на возила од тоа што можевме да го забележиме, одејќи навака, можевме да забележиме дека е прилично густо, еве така да кажам, кај рампа, булеварот Борис Трајковски, веќе оттаму и кај Дара Джамбас, крстосницата кај Црвениот крст, па се до Порта Македонија и рекорд, центарот на градот може да се забележи голем број на возила, со што дефинитивно таа релација, еве да ја кажам, од рампа до рекорд, односно местото познато како Ловец, ни требаше некои 15 на минути да го поминеме, што е прилично всушност долго време за таа релација, но со оглед на тоа дека после 7 часот и 30 минути се зголемува бројот на возила, јасно има на сите за што зборувам и за што станува збор. Тие се, всушност, ние дефинитивно можеме да потврдиме дека таму има голем број на возила, исто така и овде, но мислам дека тие места кои што ги напоменав имаат поголема фреквенција од оваа крстосница, со оглед на тоа дека овде колку толку пак имаме нормално движење на сообраќајот, додека пак таму имаме отежното движење и буквално патот, всушност таа релација е тргни застани, барем така можам да кажам, односно тоа е најадекватниот збор со кој можам да опишам сликата во сообраќајот токму на тие места. Што се однесува до сообраќајните прекршоци, ќе зборувам ово утро за непрописно паркирани возила овде на територија на општина Центар, односно 219 непрописно паркирани возила во периодот од 6 овој месец до 12. Значи во рокот само 6 дена биле санкционирани 219 непрописно паркирани возила на територија на општина Центар, 122 возила кои што биле непрописно паркирани биле отстранети со специјални возила пајак, додека пак 97 возила биле санкционирани, односно биле затекнати на резидентни паркиришта, а не биле корисници резиденти на секторот во кој што биле паркирани. Овие 219 возила непрописно биле паркирани на општина Центар, непрописно паркирани возила не само на општина, на територија на општина Центар, имаме низ целиот град и затоа верувам треба да се зборува често на оваа тема за сите сообраќајни прекршоци со
цел да се подигне на некој начин, барам малко од малко таа сообраќајна свест. Ова се најважните информации кога станува збор за сообраќајот денеска, 14 ноември, вторник, во овие рани утрински часови. Уште еднаш ќе кажам дека овде имаме голем број на возила на крстосницата кај соборниот храм, исто така релацијата булевар Борис Трековски од рампа па се до добро познатото место рекорд, односно кај Ловец, и најважната информација дека и денеска Скопје ќе биде под посебен сообраќаен режим на централното градско подрачје.